Специјалното јавно обвинителство отвори истражна постапка под името Трезор за злоупотреба на буџетски средства во висина од 862 илјади евра. На почетокот на пресконференцијата се појави и обвинителката Катица Јанева, која по неколку минути замина, како што рече, на друг состанок. Незината улога ја презеде Фатиме Фетаи, која го образложи предметот. Во него, како осомничени, се јавуваат три лица, кои порано биле на раководни позиции во Управата за безбедност и контраразузнавање и едно лице на раководна позиција во Министерството за внатрешни работи. Како што истакна од специјалното обвинителство, осомничените прибавиле противправна имотна корист за правното лице Финзи Доел Скопје, чиј управител бил сега веќе починатиот Коста Крпач. Прво, второ и трето осомничениот, со цел да набават опрема за потребите на Министерството за внатрешни работи, Управа за безбедност и контраразузнавање, во име на УПК, во Велика Британија, во временскиот период од 7.7. до 9.7.2010 година, оствариле составног со представници на едно правно лице од Велика Британија и договориле набавка на електронска и комуникацијска опрема и обука за користење на таа опрема од тоа правно лице. Наместо опремата да биде набавена директно од правното лице од Велика Британија, како најекономичен, односно најефтин начин на набавка, според доказите, со цел да прибават имотна корист за правното лице Финзи Дойл Скопје, договориле истата да се направи преку правното лице Финзи Дойл Скопје. Од СЈАО посочија дека ќе се истражува и каде завршиле злоупотребените финансиски средства. Оттаму најавуваат дека во текот на денот од судот ќе побараат изрекување на мерка за предпазливост за осомничените, како и привремено замрзнување на имот.